Тоа што ние ќе го соопштиме е железно точно. Подкрепено е со факти, со снимки, со документи, со изјави и со сведоштва. Се што сме објавили до сега е подкрепено со еден штос материјали кои се непобитни докази. Велат дека пред фактите боговите молчат. Ако се наоѓаме во собата полна со богови на Олимп, ако се влеземе ние во цивил центар за слобода, верувајте сите ќе молчат, се додека не излезе. И благодарам многу на дискусијата, бидејќи навистина се радувам што конечно цивил е примен и во дискусија со граѓанки и граѓани кои имаат што да кажат. Без оглед на тоа дали имате една или друга политичка афилијација. Овде слушам и гледам граѓанки и граѓани кои имаат што да кажат, имаат глас и го кажуваат тоа. И имаат уши да слушнат кој на кој мислеш. Денешниот настан е средба со граѓанките и граѓаните на општина Охрид, меѓутоа исто така и со представниците на политичките партии, сите политички партии ги поканивме и на моје многу пријатно изненадување тие сите и дојдоа. Можам да кажам дека наидовме на одлична соработка со општина Охрид. Денеска и самиот настан ќе го отвори висок представник на општината. Ова е прилика во рамките на нашиот проект «Сите за слободни избори» да проговориме повеќе за тоа какви услови ни требаат за да дојдеме до ситуација да кажеме дека имаме слободни избори. Тука е место каде што ние заедно со охриѓанки и охриѓани ќе размениме мислење и искуства за тоа како можеме како граѓанки и граѓани, како организации, како локални политичари да придонесеме кон подобрување на демократските процеси во Република Македонија воопшто, меѓутоа уште повеќе во контекст на изборниот процес кој ни предстои на сите нас. Ова е во принцип еден проектен сегмент кој е многу значаен бидејќи во потполност ги отвораме нашите проектни активности пред сите и сакаме сите да ги вклучиме во тоа. Во рамките на овој проект се надеваме дека ќе постигнеме голема бројка на граѓанки и граѓани кои ќе бидат мотивирани да се вклучат во граѓанското наблюдување на изборниот процес, меѓутоа и на човековите права и слободи воопшто. Како што знаете, гласачкото право е едно од основните, фундаменталните човекови права и во таа смисла ние, ако како граѓани не се ангажираме, не можеме да очекуваме вистински квалитетни процеси, ниту пак квалитетна заштита на нашите права. Најважно за цивил да се знае дека ние спроведуваме наблюдување на многу подолгорочна основа отколку што тоа е случај со други невладени организации или пак институции од размерот на ОФСЕО ДХР. Можам да ви кажам дека според зборовите на сериозни светски експерти, ние во изминатите години според нив сме креирале, создале нова методологија каква што до сега не е видена. Ефикасна, точна, навремена, а со многу малку ресурси. Тоа се атрибутите кои не ги кажувам јас, туку сум ги слушнал на наша адреса. Прво и основно многу е важно да разберете дека ние секоја информација ја третираме многу обстојно и ја проверуваме најмалку на две нивоа. Информациите од теренот се основа на нашето наблюдување. Меѓутоа, имајте предвид дека ги следиме многу внимателно и гласините и дезинформациите. Се што е гласин и дезинформација ние не го дискредитираме веднаш. Туку трагаме по изворот на таа гласина и дезинформација за да дојдеме до генераторот на таа гласина, за потоа да анализираме и да откриеме зошто таа гласина е креирана и зошто таа гласина е пласирана во јавноста во тој момент, во даден момент и така натаму.